Павле Беловски треба да го имаме за конкретно за тоа што прават навивачите, како се одвиваат настаните, организацијата во пресрет на почетокот на мечот и какви се нивните ставови за денешната средба. Беловски. Дамјан, го загубив здивот, но не е лесно да си помеѓу неколку илјади навивачи из утринава пред Пладнево. Еве што туку двете групи, оние две фан зони кои беа договорени уште пред почетокот на Европското првенство. Навивачите, оние две локации кои им беа закажани, се собраа, но одлучија овој пат да се спојат токму на една улица пред салата. Успеавме да ги уловиме сите моменти на пристигањето, на спојувањето. Не се штеди грло, се навива од сите страни. Улиците не извиена, се обојни во црвен. Жолтата боја, тука се присутни и транспарентните македонските знамења и се ве и се пеат навивачки песни. Можете да забележите и самите, ние сме заедно со навивачите, веќе се бројат и над неколку илјади и дефинитивно е дека овој пат со мечот, со Чешка, бројот на навивачи и во салата ќе биде многу поголем, а може би и рекорден, ако се занемари оној факт дека Македонија играше и Европско првенство во Србија, во Белград, во втората фаза. Но сепак станува збор за Австрија, Виена, овде сепак цените се повисоки, но македонските навивачи и претходно известувавме дека не штедат ниту пари, ниту она најдрагоценото, а тоа е слободното време. Македонија! Ние сме овде со нив, можете да чуете атмосферата. Убав неделен ден во Австрија, може би им се погоди на ракометарите да играат еден од потешките надпревари во недела, кога оние навивачи кои живеат, кои доаѓаат од Виена и од околината, денеска не се на своите работни места, па можат утакмиците да ги прослеат во некој од кафулињата или двете фанзони, како што реков. Поделби нема, такво нешто не постои, македонските навивачи се сплотени во Виена, навиваат заедно. Од она што успеав да дознам и од самата управа на салата Штатхале, карти повеќе нема, распродадени се и оние најскапите кои чинија над 200 евра за едно седиште. Но сепак, најважен е резултатот за она што ќе се борат и самите ракометари, но и навивачите од трибините Македонија да победи. Предлагам да ги слушнеме нивните прогнози. Пошто оваа победа ни е исклучок што мора да ја победиме, по секоја цена. Посакуваме една добра игра и чиста победа против Чешка. Првата утакмица беше малку кнап, бевме подобри, ама на крајот се познаваат јунаците. Затоа сакаме победа, за да одиме понатаму. Ова ни е најзначајно ден денеска. Да победиме треба денеска и после натаму рилекс полека да си ги редиме коцките. Со подобар противник, подобро ќе играме и се надеваме на победа. Кој ќе биде најдобар играч на мечот? На мечот се разбира Кирил Лазаров како постар. Се знае дека он ќе биде подобар и организација и сето. Со колку разлика ќе победиме? Па ќе биде ситно, али битно е да победиме. Дамјан, атмосферата овде е преубава, тешко е да се опише со зборови. Јас се надевам дека вие удобно веќе и во студиото се навикнате на ова надпреварување. Се подкрева атмосферата и мислам дека сме пред едно од најважните мечеви, оној вториот од нашата Б група или предпоследен од ова надпреварување, каде што сите очекувања се вперени во ракометарите кои треба да донесат нова победа на македонската репрезентација. Дамјан, јас ќе морам да се одевам од овде, бидејќи продолжуваме со нашиот колега Владко внатре во самиот хол на Штатхале арената, која што да подсетиме собира 10.300 седишта, а тоа е огромна бројка кога станува збор за навивање во ракометот, со надеж дека ќе биде исполнета до последното место, ќе се бие битка како дори на паркетот, така и на трибината, а ние одиме, продолжуваме заедно со навивачите. Дамјан.